Компликациите се движат во рамките на тоа што се вообичаени компликации кога се примаат и останатите вакцини. Што може да се очекува? Со оглед на тоа што станува збор на процес во кој што се создаваат антитела, значи се имитира инфекцијата со значајно ослабен предизвикувач, дали е целосно мртвен вирус или дел од РНК-то, зависност од типот на вакцината, тоа што може да се случи е некаква лесна и блага форма на болест. Температура, кратко време, еден ден, понатаму треска, локално црвенило, и тоа е нешто што е вообичаено и тоа е нешто што нешто може како да се што се симптоми кај обичната вакцина за грип. Да, буквално, буквално така. Така да, дека има ризик од некакви сериозни несакани, деса до сега воопшто тоа не е публикувано.